ВМРОвската власт во Карбинци не само што не купува нови машини, туку не ги користи ни веќе купените, обвинија преку соопштение од СДСМ. Општина Карбинци, заедно со Општина Радовиш и Конче, пред две години набави градежна машина, комбиниран ровокопач-утоварувач. Оваа машина, согласно договорот и меморандумот за соработка, треба заеднички да ја користат три општини по 4 месеци во годината секоја општина. Во Карбинци машината требаше да биде на 1 декември 2021, а веќе 3 месеци ја нема. Дали оваа локална власт се има откажано од сопственоста, нема потреба од градежна машина или пак се остава простор за ангажирање на приватни машини? Се вели во соопштението од СДСМ. Машината не пристигна во Карбинци поради вина на претходната власт, возврати градоначалникот Виктор Паунов. Машината која што во минатото ја користеле општините Карбинци, Радовиш и Конче, од страна на општина Карбинци во минатото не била одржавана и сервисирана согласно договорот кој што го склучиле тогаш овие три претпријатија од овие три општини. Согласно овие прекршувања, моментално машината е задржана во Радовиш на дополнителни сервиси кои што, како што кажав, претходно не биле направени од страна на општина Карбинци.